Денешнава порака ќе се однесува за сите вас кои што ќе дојдете и да послушате енергија љубов. Енергија љубовна еманципација, енергија да некој дознае и спознае дека е љубен, енергија дека универзумот спушта љубовна, романтична можност кој што за некој од вас ќе значи дека и токму се исполнува некоја желба. За други пак од вас ќе значи дека ќе треба да ја превземете љубовната енергија за да одлучите и да донесете битна и важна одлука по повод ваша љубовна енергија. Романтична, која што ќе буди можност да бидете во здрав разум, да вашето срце затрепери за некого или пак некому да затрепери срцето за вас. Денешната порака од Тарот картите е во огромно значење. Енергија која што градината со оградата е енергија на блокада која што за некој од вас и ја правите намерно, а за други пак од вас ја прават намерно за да исцелат некоја прошла енергија која што некој од вас е во можност да вредноста ја видите на подруг начин, енергија дека вие сте вредни да љубите и да бидете љубени, енергија да персона која што ви е во близина или пак енергија која што се бори за вас и вашата љубов го држи вашето срце. Вие за оваа персона сте кристал кој што и ќе биде во неговите раце и ќе биде достоен кристал кој што ќе води во една виталност, една енергија сонце, каде што и самите вие ќе се дадете во можност да изберете или пак оваа персона да ви докаже и покаже дека неговото срце е во можност да го подари на вас и да влезете во една суштинска енергија љубов, енергија каде што ќе биде доследна можноста да бидете во енергија да вашата вредност ја изградите врз основа на една љубовна енергија, да вашата вредност вреди и е во можност да биде во љубов, да гради љубов и да добива љубов. Енергија некому денеска ќе му се отвори вратата на романсата, ќе биде во романтична енергија со неговиот партнер или пак персона која што долго време покажува и докажува колку ве вреднува, колку ве цени и колку ве буквално сака и ве носи во неговото срце. Енергија да денеска некој и нешто добие и му се спушти една огромна желба која што ќе води во невиност, енергија, нов почеток, во некоја страсна комуникација, енергија да добиете радост, затоа што денешниот ден ќе ви поклони огромна желба која што сте ја имале во претходниот период. Некој денеска буквално ќе се радува како дете, бидејќи ќе доживее љубов од соништата. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!